Лидерите на ВМРО-ДПМНЕ и на ДУИ, Никола Груевски, Али Ахмети, остварија средба на која што акцентот во разговорите беше ставен на две точки, и тоа анализа на резултатите од изборите одржани на 11 декември, кои беа оценети како слободни, фер и демократски, како и анализа на актуелната политичка состојба. Двајцата лидери разменија мислења за актуелната политичка ситуација по изборите и за претстојните предизвици на тој правец, се вели во заедничкото соопштение кое го испратија од ВМРО-ДПМНЕ и ДУИ. Груевски го доби мандатот за состав на новата влада на 9 јануари, а рокот за формирање на владата истекува на 29 јануари. ДУИ пред врачувањето на мандатот ги испорача клучните елементи од преговорите за новата влада: официјализирање на албанскиот јазик, продолжување на мандатот на специјалното обвинителство и забрзување на процесот на евроинтеграции. Од ВМРО-ДПМНЕ категорични дека нема да дозволат промена на уставот со цел двојазичност на целата територија и продолжување на мандатот на специјалното јавно обвинителство. Од ВМРО-ДПМНЕ во повеќе наврати повторија дека причините поради кои не ги прифаќаат ваквите услови се темелат на заложбата за унитарна држава, заштита на уставниот поредок, како и на договорот од јуни-јули 2015 година, кој коалицијата доследно го почитуваше како што беше договорено и потпишано и нема намера да го менува.